Идејното решение на скулпторот Ангел Коруновски, насловено Ангелот што воскреснува, е она кое ќе биде идно спомен обележие за загинатите бранители од Битола во конфликтот во 2001 година. На конкурсот кој беше распишан на 26 февруари оваа година, идејни решенија доставиле 6 автори. Одборот за избор прифатил само 4, а одлуката за избор на делото Ангелот што воскреснува била донесена едногласно. Двете дела кои ги елиминиравме не ги задоволува критериумите, односно немаја потполна документација, макети и графички прикази што беа задолжително поставени во барањата на конкурс. Одборот се водеше од тоа критериумите да ги задоволува делото, односно да се извојува по својата оригиналност, по силината на уметничкиот израз, идејната порака е представена во целата композиција, значи како во релефни дел на обелискот, така и во скулптурната представа на ангелот. Пет члена комисија составена од архитект, уметник, графички дизајнер, градежен инженер и историчар ги оценувале макетите. Ангелот што воскреснува, кој ќе биде висок околу 7 метри, го представува раѓањето, животот и смртта. Во долниот дел на спомен обележието ќе бидат испишани имињата на 7-те загинати битолчани. Во долниот дел на обелискот авторот ги има представено борбата, тука има представено значи не само омажи, туку и жени и деца, бидејќи сите заедно се жртви на конфликтот. Заедно сите си помагат и се извишуваат нагоре, додека со самата представа на ангелот е спој на, на земниот живот со небесниот живот и тука се веќе жртвите представени како ангели, како символ на вечност. Оние кои доброволно учествувале во конфликтот, сметаат дека со ова спомен обележие се означува една важна епоха од историјата на градот и на земјата. Мене кога би ме прашали, ја би одбрал првата фигура со двајцата овај борци, кои одма и на неписмениот, и на докторот на науки, и на обичниот граѓанин му даваат овај слика за што се работи без многу да размисле. Локацијата се како уред размислувале веројатно нашите и членови на иницијативниот одбор и пратениците, односно советниците на Општина Битола. Тоа е уред и мислам дека е на најцентрално и заслужено место. Меѓутоа, сите тие 6 проекти кои биле и овие 4 кои се изложени, се имаат своји вредности. Споменикот се предвидува да биде поставен во паркот пред градскиот часовник за споменикот на Филип II. Тоа се предвидувало со последните измени на деталниот урбанистички план за овој простор од централното градско подрачје. По својата вертикална поставеност, да споменикот нема да го нарушува постојачкиот амбиент, нема да предизвика големи релефни промени во просторот и максимално ќе се запази зелената површина. Битолчани сметаат дека идејата да се постави споменик за бранителите е добра, но локацијата требало да е друга. Премногу споменици на едно место, а сите заслужувале да бидат видени. Никој не требало да е во сенка. Ово е овде да биде, а друго онде да биде во паркот? Да. Се тие знаат повеќе него ние. Колку толку? Убо споменици тоа, не, не е убо само споменици. Исто на друго место да биде. Заради да биде повидливо и не? Подалеку е, те блиско е едно до друго. Да не се многу на блиско. Тоа е хуман чест, пошто ти загина за слободу на Македонија. Високо место таму, споменик се клава, одбрана. Не се клава. Сега општината е таа која е надлежна за идна реализација на спомен обележието. Во меѓувреме сите заинтересирани може да ги погледнат 4 дела пристигнати на конкурсот кои се изложени во магазата.